Поради се поголемата зачестеност на кривични пријави против полициски службеници, кај кои суспензијата од работните места се користи како репресивна мерка и целосно дискредитирање на личноста на полицајецот, се посилна е потребата за жесток синдикален одговор, стои во сообщението на Независниот синдикат на полицијата. Од таму најавуваат дека в недела на 4 декември, пред зградата на одделението за внатрешни работи во Кочани, во 12 часот Независниот синдикат ќе одржи масовен протест. Тоа ќе биде реакција на последните 4 решенија со кои се суспендирани полициски службеници кои се вработени во одделот за безбедност во патниот сообраќај во Кочани. При тоа, од Независниот полициски синдикат упатуваат апел до сите граѓани, невладени организации, но и до министерот и директорот на Бирото за јавна безбедност да дадат поддршка во заедничкиот протест за полициска правда.